Битолската традиција да ги честува празниците поврзани со древномакедонското постоење се реализираше со трибина на која присутните имаа можноста да добијат сознание за македонскиот континуитет. На трибината за тоа како македонците живееле, твореле, се разбирале и создавале, говореа Васил Вилјов и Ангелина Маркус. Ние како македонци, името Македонија го носиме најмалку 77.000 години. Придавката македонски ни датира некаде од 5.000 години пред наша ера, што значи во континуитет најмалку 7.000 години. Со тоа сакаме да докажеме дека ниту сме вчерашни, ниту сме сегашни, како што некој сака нас да не презентира. Долгогодишниот истражувач на древномакедонскиот период, македонската писменост и јазик како абсурдни ги согледува обидите да се откажеме од своето име, нешто што е актуелно во денешната меѓународна политичка сцена. Абсурдни се сите тие обиди што се прават да се откажеме ние од своето име. Сите артефакти во македонската археолошка лингвистика зборуваат во интерес на македонската цивилизација, на македонската култура, на македонската писменост. Македонската митологија, според датирањата што се направени од светски центри на артефактите, датира како митологија најмалку од 100.000 години пред наша ера, со оглед на тоа што тие артефакти зборуваат за тројството, митолошко тројство на Ил, Ма и Иле. Ние сме единствениот народ кој има таков доказен материјал за машки род, за женски род, за среден род. Понатаму тој континуитет палеолитски, врз основа на други дешифрирани што се направени на европскиот континент, во Азија и во Африка, се зборува за великата зета Македонија. Денот на пролет е подсетување на празникот Ксантика. Ксантика е една од обележијата на старомакедонските народни обичаи. Светската литература потврдува дека македонците ја празнувале како празник на пролетта, љубовта, цвекињата и убавината. Може и затоа што таа е чист македонски феномен, никој од нашите соседи не се осмелил да ја присвои и прикаже како дел од своето културно наследство. Првите податоци за Ксантика потекнуваат од 6-тиот век пред Христос и нив ги пренесува старогрчкиот писател Хесихиос, од кој дознаваме дека Ксантика ја празнува празнувале луѓето кои живееле на север од Олимп и дека при празнувањето доаѓало до излив на силни емотивни чувства, тешко разбирливи за елинскиот свет.